Молитва на папата Фрањо во година на милосрдието. Господе Исусе Христе, Ти не поучи да бидеме милосрдни како Отецот Небесен, и ни рече дека кој те гледа Тебе, го гледа Него. Покажи ни го Своето лице и ќе бидеме спасени. Твојот поглед, полн со љубов, го ослободи Закеј и Матеј од робувањето на парите, а прељубницата и Марија Магдалена од искушенијата, среќата да ја бараат само во материјалното. Го поттикна Петар да заплаче откако те затаи, а на покаениот разбојник му го вети рајот. Нека секој од нас почувствува дека му е упатено словото кое го рече на Самаријанката: „О, кога би го знаела дарот Божји!“ Ти си видливо лице на невидливиот Отец, Бог кој својата семоќ ја објавува пред се со простување и милосрдие. Црквата нека биде Твое видливо лице во светот, лицето на својот воскреснат Господар во слава. Ти сакаше и Твоите службеници да бидат облечени со слабост, како би имале вистинско сочувство кон сите кои се во незнаење и заблуда. Направи секој што ќе пристапи кон Твоите службеници да почувствува дека Бог го исчекува, љуби и му простува. Испрати го својот Дух и сите посвети не со своето помазание, за годината на милосрдието да биде година на милосрдието Господово и Твојата црква со обновен занес успешно им ја донесе радосната вест на сиромасите, прогласи слобода на затворените и понижените и на слепите да им го врати видот. По застапништвото на Марија, мајката на милосрдието, те молиме Тебе, кој си со Отецот и Светиот Дух, живееш и царуваш во вечни векови. Амин.